Добро вечер. Вечерева повторпат заедно во Без пардон. И вечер имаме интересни гости, имаме жешки теми. Во наредните 100 минути во ваше име прашуваме, критикуваме, бараме одговори. Гледајте не. Господине Зедин, да, ви благодарам многу. Токму тоа и требаше да го потенцираме, значи не ги контролираме само клиниките државните, туку ова ќе проложи на приватните клиники. Мислам. Допучинал пациентот. Меѓутоа во случајот Чаир, точно се знае што се случи, а две години никако да тргне судскиот процес. Зошто? Еве, да беше овој случај на токсикологија, значи зборуваме за она клиника каде што сте вие нарежени, да го добија, спорот да добија пациентите оштета, тоа ќе падне на грб на клиниката. Меѓутоа, вие немате предвидено пари во буџетот за вакви случаи. Даво и од тие пари ке треба? Не би рекол. Тори ве прашувам како лекар и колку сте задоволни од тоа какви услови имаме дадени од државата за состојбата во клиниките. Дали се чисти, дали има доволно постелнина, дали има доволно опрема? Не зборуваме за оние чаршафи кои што имаат по неколку дупки, на нив зборуваме за... Не, можете слоп... Па не знам дали е за... Никој не е над законите, вели Народната, но има уште една која што вели дека законите се тука за да се заобиколуваат или да се кршат. Опсе минатата недела ни удри мала шлаканица, изјавувајќи дека македонските граѓани не знаат да ги почитуваат законите. Вечерва во Без пардон прашуваме зошто. Ги прашавме граѓаните дали ги почитуваат законите. Имаме толку строги закони во смисла да не удрат по џеп толку за да имаме таа култура. Сметате дека се покултурни однос или се удрани по џеп? Се обидува да донесе закони кои што се поблиску до... И судски спор за убиство, па тоа да се влече, да застари. Зборувам во наводници, не застарува тоа дело. Со години и на крајот да одиш во затвор, да си осуден на не знам колку години, а да излезеш поради добро однесување или да си во отворени одел, па да си шеташ дење низ Скопје, а ноќе да преспиваш во затвор. Колку тоа? Делото на тоа ше продолжуваат и понатака. Македонска пошта многу скоро ќе објави марка со ликот на Тоше, кој продолжуваат неговото хумано дело. Сите средства кои што ќе бидат собрани од оваа марка ќе бидат дадени во хумани цели. А овој дел од емисијата, Без пардон, ќе го завршиме со една песна која што е напишана за Тоше по неговата смрт. Меѓутоа, оваа песна е повеќе интересна затоа што ја напишал човек кој што живее веќе долги години во Флорида, инако од балканско потекло, а песната е интересна дека ја напишал на македонски јазик, иако не зборува македонски. Вели вака. Ти замина ангеле, те одведоа, чуварите небесни во зората рана, кога денот од ноќта се краде, ти замина сонив, заспиен, несвесен дека од светот овој заминуваш. Те изненадија, да немаш време да се премислиш. Зад тебе остана трага, виножито што сјае во илјада бои. Остана хуманоста и песните твои. Ти замина, а така не беше драг. Останаа и солзите, неверицата, тагата. Прашање како што бумеранг се враќа. Зошто? Зошто баш тебе? Па имаше само 26. Само што започна со сигурен чекор во животот да чекориш и вербата во луѓето и честноста да ни ја враќаш. Тоа утро, тагата ја прикри славонската рамнина. Тоа утро, помокните од животот, ни ја грабна распејаната птица со ангелски глас. Ја започнуваме третата и последна тема за вечерва. Вечерва во Без пардон, ке зборуваме за Македонска банка. Македонска банка се ликвидира, не постои веќе, но останаа штедни влогови, останаа штедачи, останаа кредити земени невратени и останаа многу збунети граѓани кои што се ни на небо ни на земја и не знаат каде да ги бараат своите права. Вечерва во Без пардон ги имаме токму нив. Меѓутоа се обидовме да имаме и втората страна. Го поканивме ликвидаторот да биде гостин во нашето студио. Цел ден се обидувавме да дојдеме до него, но не успеавме, разговаравме само со неговата секретарка. Еве на каков одговор не идовме. Че пупу не важи и ќе повлече луката. Што очекувате? Се работа. Тоа е нашата транзиционна болка и јас, како што реков, Без пардон ќе биде тука да ги отвориме сите оние теми кои што на било кој начин го отежнуваат животот на македонскиот граѓанин. Прорува за тоа. Зошто го рековте тоа дека може да се случи? Вијете, ќе го утврди судот. Така, во тека штрајк. Така. Продолжува штрајкот. До кога? Кои ви се наредни чекори? Имате ли воопшто чекори? Имаме, да, денеска беше... Не застануваме тука, како што реков, Без пардон, екипата која што ке работи на оваа емисија и македонската телевизија, секој понеделник ке се обидуваат да ги постават оние прашања кои што вие би ги поставиле и да ги одгатнеме оние теми кои што вас ве засегаат. Ние остануваме со вас и во наредниот понеделник, гледајте не и тогаш ке имаме што да ви кажеме. Останете со македонската телевизија.